Може државата нешто да помогне, тоа е друго. Државата да помогне. Од тоа не е осигурено, а ако може да помогне, тоа е башка. Текнува ли? Оти нема со што, ја сега тоа треба да го рушиме. Тоа треба се да се очисти. Да се раздигне, да се очисти и ако може да се направи, барем нешто завет да има. Да се турат дрва, нешто, ако прибереш некоја козичка, да се чува. Добро. Освен тоа сме благодарни. Не, јас нешто да речам за гасењето. Ќе спасиме цело село да не изгори. Божја работа. Цело село ќе изгореше. Освен тоа сум благодарен јас. Јас бев тука, паднах тука ја, од громот паднах. Ама јас мислев дека по Митрашинското нека ударило од потрес. А оно се падна дека громот тоа меѓу плевните. И за кратко време влезнах си дома, не кажувам од сам паднал. Да се не плашат они. Не кажувам. Детето излази навонка, оно сега се изгорено од гасењето. Излази детето, козите, ама јас мислев козите се изнезнали, вратата се строшила, та избегали се. А кога излаза, свети одино там, гори. Гори од ке та там плевна, дебре сено имаше, тука многу префрлиме го од там на така, околу 280 бали сено имаше. Изфрлиме го на така неколку и ода тракторот да фатам, да го местам. Краставици, која од там почна да пака од керамидите, тие парчиња по глава, не може да приде да го уклуча, за да го искарам. Еден од трактор, еден беше оздоле. И него нема, дека лучува. И додека тоа се не собраа свет, не може црева да приклучиме, чешми не вред, а дојде пожарната, дојде скрши кардане. Одзгоре над кашата скрши кардане, не може да работат. Од ке тие свет вода сме зимали, кофи пани од тука горе, по тава нека се запали, од там плиске вода со снижине, со кофи, носиме вода, за да се угаси, да се спаси. Нешто да се спаси, јас мислев дека се нешто. После зафана се, од тоа се зафана па на така. Дека таа плевна. Зафана се, па тука, па тамо. Ке нив там, ке џамо се појави некаде, ама некој ојде. Некој ојде там, та оранжа отвори џамо и го угасија. Па си ново го иде. Апел до сите, до цела Малеш апел, а тоа што сам го градил цело време, 70 години, од тоа се опропасти се. Не мога ништо да спасам. Нема дека да живеа. Да може да дојде и градоначалникот да види на лице. Да дојде градоначалникот, да дојде да види он на лице место. Нешто помош. Нешто помош да дава. Оти иначе сме, ние в таа држава живееме, даноци сме плашали на таа држава. И така, штетата е голема, огромна е. Огромна е штетата. Значи и тракторот на зет ми изгоре. Едено и он е изгорел, два трактора. Сено. Сено, 280 бали беа тука. А од тие 280, нека се 20 потрошени. А 260 и местиме да дека така, дека чури тоа. Првиот пат јас си терах на телефон и не мога да ја добијам, не е достапно. После Славица, черка ми се јавила, оздоле, надоле спадна, оздоле се јавила. Дојде некој време, рекли се дека идат, ама тоа чим дојде, тоа е Блаже, како вика Лучето? Славеле го вика Митрашинчето. Скрши кардане. Кардане скрши, па со црева од селото, тука собираме црева, после на дојде, ама касно беше. Касно беше. Од кај изгоре се. Од кај поизгоре. После помогнаа човек, и цела ноќ се тука. Цела ноќ се тука, не за Дежураа. За тоа нешто да рече. И они дежураа и ние горе. И ние горе дежураме по цела ноќ. Тоа дел си беше на мене, а ја до тука така уличка само идех од тука. Нијата беше малку така подкацровена. Идех од тука, вратичка си имах, тоа место на надоле се на мене. Местото мое. А уствари тракторот за тоа си и тука. А зето ми работи, нешто ми работи, и го докара тракторот, го сти, викам, нека го тоа. Не сме знаели што ќе не сполети. А тоа дел, тука ја, плевната имаше даски. 3 кубика даски имаше, внетре. Од таа Материјал. Материјал. Има коле, лани зимах. Коле, околу 50 кола. Ќе градех тоа место, ќе го градех се со мрежи. И од коле дојдеа. И коле дојдеа, ја там блоци зимах за оџак. Запиши ми се оџак. Ја блоци зимах, испукаа и блоците. Ја не, блоците. Ја тоа тука ја сено и таа там плевна има сено, ама таа там Може само мокро, да не е такова. Имаме кози, може едно и да има тука са. Од тие што излезнаа, едно нема. Ама дали е тука или фанало низ селото, не знам, ама се ми се чини тука да е останало. А од пакањето, јас мислев дека петарди некој фрла. Викам, зашо па фрлаа петарди кога излезна, кога гледам пламен гори. Значи, јас сумнав на петарди. Да. Доволен сум од сето, од сите. Од сите сум благодарен и јас. Од сите помогнаа. Најчесто од Михаил Баришки и од тие кај сите имаше све. Помогнаа. Сите помогнаа, не. Нема некој да не е помогнал. Посебно сите помогнаа. Помогнаа. Јас и не ни мога да работам. Јас сум оперисан пет-шест пати. Јас сум 80 години. Не мога да работам. Од свето сме благодарни. Со болна жена. А сега Која брат ми целио испогорено тај огин. Ако не беше он од тука, да беа пуштили цревото, немаше куќата, целата ќе ни изгореше на нас. Значи, една пожарна, од там една, од там една, од там една, од там и на крајот таа чешма ни ја спаси куќата. Колку толку не е спасено, ама значи се е вода, горе се е вода, значи целиот таван, целите плафони ќе паднат. Друго што да ви кажа? Штетата е голема и така. Он највише он не заврши работа, а брат ми ако не беше од цревото горе, целата куќа ќе беше ојдела, сите ќе бееме изгорели како глувци, тоа беше ептен страшно. Значи таков пожар ја не сум видела у животот. У тие мои 45 години ја таков пожар не сум видела. Тоа беше страшно. Со се, со полици, со брзи помош, со се живо.